K15! Добро вечер, драги гледачи, еве, по 1000 путов дека овие свечени моменти околу новата година, каде што сите сме сведоци на прогласување на разноразни моменти од оваа година, де личност на годината, де спортист на годината, де возило на годината, де професор на годината, де министер на годината, де влада на годината, де премиер на годината, де собрание на годината, меѓутоа, ние не би биле, ние доколку нешто не се разликуваме, најме, ние денеска ќе бираме алат на годината и во тој контекст денеска ќе ви представиме овдека, драги гледачи, може да ги видите сите присутни што влегува во финалето. Така, благодарам. Имено во оваа градежна експанзија и сето тоа имаше навистина во многу тешка конкуренција, кај што имаше многу и багери, и градежна механизација и све, меѓутоа ние рековме дека без не играат само со своји раце кои учествувал и ето го. Чао Ричи и ова. И ете денеска ние во име на това ќе бираме лопата на годината. Најме, од целата оваа конкуренција што беше, од сите тие лопати што бева во функција миналата година, овде сме сведоци да 7 финалисти, кои што вие, драги гледачи, со вашите пораки ги избравте, и со новинарите, и со јавноста, и све, и одиме веднаш на нашите тука се Натали и Светили и идеме со првиот кандидат за лопата на годината, тоа е оваа целета лопата. Драги гледачи, ето видите, со оваа лопата нашиот премиер ги удри тебелите на новата зграда што са на водовод и на канализација со незнатни 10 милиони евра инвестиција за да идат нашите измети кај што треба и све това. Ето аплауд. Кандидат број 2, тоа е оваа лопата, што изгледа малку рабљена, што викат во Србија. Ето видите, со оваа лопата се удрила темелите на оваа што е слободна економска зона и со оваа лопата ќе се придонесе тамо не само да се удри оваа лопата, тоа ќе биде расадник на лопати, тамо тек ќе се удират лопати, меѓутоа за кризата што малку ќе се навие. Ете така. Одиме веднаш со третиот кандидат во интерес на времето. Ова е третиот кандидат, оваа лопата гледате малце што викаат словенците е рабљена, меѓутоа тоа е само на повидок така, тоа е за това што оваа година многу камен темелници се удрила. Со ова е удрен камен темелникот на новата зграда на АЕК, тоа е Агенција за комуникации, и така, волам аплауз. Така, ајде са да ви бачите на АЕК, ајде ти ајде ти држи го, ја да не го држам, пошто су ова. И ето ви, ево видите, оваа лопата, кратка али сладка у ручката, како прилега и на вакви нежни девојки, меѓутоа, ипак ова е лопата со која што била во руките на наши министри, на наши представници, па на меѓународна заедница, и со ова се удрени темелите на нашиот ценет и далеку прочуен Александар, кој што сега е достоинствен воин и јаше на конј и све това. Ето, молим те, земја другата лопата. Ето, видите ова навидубје лопата која што може да изгледа дека е за садење за земјоделие, за пролетски насади, меѓутоа, оваа лопата со оваа лопата на една тврда македонска земја, премиерот удри камен темелник на таја што е тамо околината на Велес, кај што требаше да биде загадено, меѓутоа сепак
странските инвеститори са тука, они знаат да процедат дека ние сме многу прогресивни и све то. И последната лопата, со ово е удрен камен тебелникот воопшто на целата наша државност и такова малце ретро лопата, меѓутоа со ова се удри камен тебелникот на нашето правосудство со кое што ние се стремиме да ги реформираме во наредните неколку години, кога ќе имаме зградата и самите суди и обвинители ќе бидат по-стабилни со таков камен тебелник и од това. И од има тука уште дека ред. Ве болам да се тука да аплаусете! Ви благода. А овој токмакот? На кого бе ти токмак? Не бе, тебе за овој токмак велам. Господине, ви се извинувам, ви се молам. Не ме личи во костум. Вака, јас не сакам да се експонирам ни јас ни моето дело, но ова овдека е навистина срамно. Овој токмак овдека е навистина резил за нас. На ваква една честно и прекрасно организирана манифестација за избор на лопата, нас ни се нуди токмак. Значи, навистина ви се молам, немојте да се бавите со такви ситни маркетиншки трикови. Навистина, ова е жално. Ви се молам, ова е жално. Ви се молам, седете на место. Ето, видите како ние очекувавме од дека вакво. Наиме, вие гледате сите дека со овие лопати се удрени некои камен тебелници, имено и за тоа и овој алат е овде ставен во оваа сврха, заради тоа што со овој алат, да кажеме, исто удрен еден камен тебелник. Еве да речеме со ова е удрен камен тебелникот на Космос, на овој што го викат Фиат, што го возат сите, па онда со овој алат е удрен камен тебелникот на Ајден, па овој што е удрен камен тебелникот што вика овој љубе на демократија и така натаму, така да ви се молам, ова е сепак се е алат за удирање на камен тебелници и во таа функција ви се молам, мислам, и пак сме ние овакво. И како што стои работата, не само то, него додека има токмаци вакви, овде тек ќе се удираат камен тебелници, мислам, во функција на се ова и се молам, и благодариме, и сретна река. K15!